Собранието в понеделник да овозможи услови за посета на лекарски тим и доброволно тестирање на пратениците за да се утврди дали има злоупотреба на наркотични средства, кај ни феновата иницијатива која денеска пристигна во законодавниот дом од страна на независната осумка од ВМРО ДПМН, послучувањата со пратеникот Павле Богоевски и снимката која излезе во јавноста. Предлагам и другите политичари, актуелни и поранешни функционери, административни службеници, судии, обвинители, градоначалници и советници да ни се придружат во намирата и на нашите граѓани да им дадеме добар пример во борбата против злоупотребата на наркотични средства. Ги поттикнуваме сите вршители на јавни функции да го направат истото доброволно. Владеачката СДСМ ќе остави институциите сами да се произнесат по однос на случајот со пратеникот Павле Богоевски. Пратеничката од СДСМ Јагода Шахпаска денеска посочи од иницијативата на нивните колеги пратеници од осумката ќе ја поддржат, но затоа ќе треба да се произнеси собранискиот спикер Џафери. Навистина многу едноставно и прифатливо секако и ова иницијатива треба да ја разгледа председателот на собранието и да одлучи согласно овластувањето. За нас е прифатливо. Ги повикуваме институциите да постапат согласно властувањата, да се испита случајот и подоцна после носењето на заклучоци да се постапи согласно законите. Со порака на Facebook статус се огласи и пратеничката Фросина Ребенски, која пак во насока на случајот со незиниот колега Богоевски посочи, оти тој барем имал доблез да признае дека гласот на снимката е негов и не бега од одговорност. Павле не негираше снимка и негов глас во стилот сечено лепено монтирано и имаше храброст да се пријави во полиција и во обвинителство за тоа што го порачал. Богоевски денеска во законодавниот дом присуствуваше на церемонијата за доделување на награди, но не сакаше да коментира за случајот пред камерите, додека, како што рече, институциите не се произнесат за случајот во врска со иницијативата на независната осумка од ВМРО ДПМН од кабинетот на Џафери во дописот до јавноста велат. До собранието стигна барањето, но нема правен основ според кој председателот и собранието би можеле да ја реализираат иницијативата. Пратениците одат на редовни годишни систематски прегледи, кои се потврда за нивната здравствена состојба и тоа е регулирано со Законот за безбедност и здравје при работа. Председателот не може и не смее да постапува надвор од своите законски овластувања. Кратко денеска во врска со случајот се произнесе и пратеникот од владеачката коалиција Самка Ибраимовски. Знам дека он е еден од почесните пратеници и сметам дека не верувам дека такво нешто може од него да се направи, затоа што го знам како личност, како пратеник и како колега. Ова е веќе втора поред иницијатива, откако вчера коалицијскиот партнер во власта дуј најави проект или така наречен ветинг за носители на јавни функции, но не само за наркотични средства, туку и тестирање во пошироки размери. Опозицијската ВМРО ДПМН вчера символично сометла и изјава пред законодавниот дом побара премиерот Заев во така наречената чистка да го стави пратеникот Богоевски, откако во јавноста протече аудиоснимката.